Та науку петичко корове влам. Та ме воле науку ова ме брат. Знаеш ли влам кој го свири тоа парче ме брат? Ти не знаеш кој го свири. Не е брат? Емил Јанев го свири тоа парче. Емил Јанев го свири? А, шо говориш, тој е мој личен пријател ме брат. Сега ще му звона да го пазара се тоа петичко корове брат. Тоа е най... Ало, Емил Јанев ли е на телефона е брат? Да, аз съм Емил Јанев. Добре, абе брат, идвам тука да свириш това хубаво парче тука на нашите момчета, бе, брат, петришкото хорове, брат. Нямаш никакъв проблем, идваме и ти правиме кефа, какво трябва да ще направим от нас.